Ќе ја премовираме и новата редизајнирана веб страница на агенцијата, која што, освен што ги има можностите да биде пристапна до сите заинтересирани страни, да ги следат активностите на агенцијата, е приспособена за лицата со сетилна попреченост и може да се користи на македонски, албански и на англиски јазик. Нема да кажам дека сме ние единствената или првата институција што има ваква веб страница, меѓутоа сме една од ретките и се надеваме дека ќе биде пример кој што ќе го следат и другите институции, за да можат и оваа група на граѓани да им бидат достапни сите информации.